Гранд Тек Спорт од Скопје инвестираше 6,5 милиони евра во најсовремено опремена фабрика за производство на кроасани, која ќе отвори 90 нови работни места во производствениот погон и 110 работни места во дистрибутивната мрежа. По една година изградба, денеска официјално беше отворена новата фабрика, а почетокот го означија сопствениците на компанијата Стојмен Јордановски и Горан Јордановски, вицепремиерот и министер за финансии Зоран Ставрески и градоначалникот на општина Илинден Жика Стојановски. Нашата задача и на централната влада и на локалната власт е таа да даваме поддршка на вакви успешни бизнисмени, на луѓе кои што знаат што сакаат и кои што умеат да го спроведат тоа. Затоа ние работиме постојано на создавањето на добра бизнис клима. Она што го кажуваме како 12-то место во светот, Република Македонија, според бизнис климата, не е само сувопарна бројка и не е само гол податок. Таа бројка, тоа 12-то место во светот, значи пониски даноци, ослободување на бизнисмените од плаќање на даноци, кои што тие потоа парите кои што им ги оставаме на располагање ги користат за изградба на вакви фабрики. Тоа значи добри услови во царината, во катастарот, во управата за јавни приходи, услуги кои што им се потребни на бизнисмените за да можат да ги извезуваат сопствените производи. Тоа значи можност да се купи земјиштето на кое што е изградена фабриката по пониска цена и со пониски комунални такси и целата друга поддршка што ја дава локалната власт. Новата инвестиција ќе отвори вкупно 200 нови работни места и според вицепремиерот, ваквите семејни бизниси се креатори на најголем број нови работни места. Показател, индикатор за одржлив локален економски развој во општина Илинден претставува токму изградба и пуштање во употреба на нови производствени погони кои континуирано и во континуитет креираат нови реални слободни работни места. Сопственикот и основачот на Гранд Експорт, Стојмен Јордановски, истакна дека почетоците на оваа успешна семејна приказна почнуваат пред 25 години и изрази задоволство што нивната визија станала реалност. Изградбата на производствениот капацитет на Гранд Фудс е, како и комплетното опремување на фабриката, е комплетно наша инвестиција. Уште еден факт што не прави особено горди е дека според инсталираните капацитети на Гранд Фудс, ние сме најголемата фабрика за производство на кроасани во овој дел на Европа. Фабриката се простира на површина од 6000 метри квадратни. Вградена е современа технологија, а производството ќе биде наменето за македонскиот пазар, соседните земји и Европската Унија.